Абе, одма возбуда ме фаќат, само што ќе седнам до тебе, море братуче. Одма некако ми Тоа е зашто имам хемоглобин 180. Бо. Знаеш колку топлина? 180. Два радиатори пуштам топлина. Хемоглобин. Да. Значи ти си нагалено по дома Iron Man треба да те викат. Да. Редовно крводарител, редовно дарувам крв, не редовно крводарител. И можам да ти речам дека кога ќе одиш Скопје да ме викнеш да дарувам таму крв. Можеш да претпоставиш зошто? Не, не. Зашо овде како ќе влеземе во нашава Насушна. Нашава Трансфузиологија. Трансфузиологија. Мислам дека онаа кланица на, како се викаше, подобар environment имат. Прво, Промес. Прво, Римес, Промес. Прво одиш в подрум. А одење в подрум не е секогаш, ова е крводарителство е доброволна, хумана демек работа. А, демек сакаш да кажеш дека Подрум треба да направат environment со бонсаи, по фенг шуи наредено. Не, многу попросто. Со дизајнер Не, да многу, дојде. Многу попросто. Да варосет. Така не е поедноставно од бонсаи. Види, со оглед на околностите дека крв даваш, значи единствено само плочка систем е логичен. Да. Или нешто, не знам, линолеум, нешто што мој џогер да помине. Заш, колку сакаш варос ми, брат, крв е крв, мислам. Овде Крвта има вода не е, море, братучет. Крвта вода не е. А знаеш дека никогаш не ме дефинирано шо е? Крвта вода не е. Да, знам. Да. Зато крв се вика. Пресечи Иначе, се. ако беше крвта вода, вода ќе се викаше. Да. Немаше да се викат, не, ова водава ти не е обична, каква е, крв. Крв. Не, така, крвта вода не. Не знам, чудни. По шо сте браќа вие? По вода. Браќа по билјанини извори. Да. Таму се родивме двајцата. Билјана платно да белите и паралелно 300 грама крв да даде. Ако е посвоено детево, во канало не и таму прв пат и рекле, шо бре ти, моме, еве перев овдека теписи, платно белев. Миле излезе. И реков малку од ова да дам. Ау, мори моме, ова не е крв, ова е крв, ова вода не е. Тогаш имат излезено. Да. 100% ова. Во ресторанче, дур свирет овие да застане да видат. Не, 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 Да, фриз да направи сите. Ало, еј, абе, оди море крварит мамичер онде. Со sign language. Е, ама Аца Лукас го гледал тој и одма се сетил текстове да ги адаптират. О, Билјана платно велеше, овај нема, ти си мој, не, бајпас, крварим, тражим ѕид да главу ударим. Гледај колку одма. Да, на трансфузиологија го имат правено текстов таму е. Бо, е, изгледа и турбо фолков вода не е. Не, не. Не. Гледаш, све е крво и нешто таму. Јако почнавме, 12-то епизоди че ни троцвај. Абе, вака така 12 епизоди, еј. Тоа се 12 си се јачаме. Си се јачаме, а? Да, секако. Прејако, ултра, ултра. Значи редовно. Редовно. Редовно си викаш. Сакам, значи, си даваш и викаш дека во Скопје е по она, Да. по ти е така. Да. Прво имат рецепција. О, рецепција. Овде завршви сета дискусија, натака продолжи си шо све има трансфузиологија. Имат рецепција. Доволно мислам дека вовед ти во Хилтон да даваш крв. А, ако после ѕидове како на филмој не е Дабл бед апартман, заш сепак јас планирам да дам дел од себе. Кога дојдеш на рецепција, овој кој те пречекат за дарување, се од течност што имам во мене, не за дарување. Се ќе дарувам и не е само крв. Сите џигеров вака ќе го исцедам, сите течности возможни, што све ми ти треба, земи си, одбери си, тазе ти е све. Знаеш дека во кола немам седнато на толку удобно седиште колку ваму? В кола ќе речеш го прават со ергономик, дугмиња, со еирбези, со сите. Еве го терминот на оваа епизода, да. Ергономик. Ергономик, да, е, стварно. И кој ќе седниш, пошто и претходната беше екструзија. Да, прво треба да ти измерит, нели, притисок, хемоглобин, не знам, крв во која состојба си, да, да. Ти ги мерит, имате на апаратче, само вака ваѓат нешто тап. Братучет машински заврши, а медицина вонредно, како што може да вечерна школа се. Да приметите. Го стават натре, цимер од таму и го слушаше кај што раскажа. Апаратчево го стават натре, хороскоп може да ти кажи. О, бо, бо, бо. Само вака е прувета, на кој ќе Немате прувета. Ќе ја мрднети. Само вака правит нешто тинг и те болеше, викам од кој прст ми зеде. Овдека со она, со како се, со коњска клешта ти ваѓа, ноктов ти го откорвит и после со неостик ќе ти го подзалепит колку да не падне. Еднаш продолжвев возачка дозвола, ми рекоа требит да доставиш доказ за крвна група. Викам, крвнава група веќе ја пиши то. Не, не, нас доказ ни треба. Ова поново е, добро. Да си имаш предомислено? Да бе, што знаеш да, она ти се смени. Ем да не си. И ојдов таму и, брат, не игла, не шприц, шмрк црево зеде. Со хилта ми влезе. И ми викат, добро ти е? Да, да, да. Викам, добро ми е, зашо? Ама, добро ти е, сигурно? Викам, уште еднаш ако ме прашаш, намерно ќе ми се подслоши, чисто да не те разочарам. Сега што инсистираш? Добро ти е. Мислам, кој ќе одам да ме бушиш во вена, не се осеќам, на пример, ко влашкамалец, кој ќе ја буши вената и му е прејако, брат, о, бо, бо. Како ти е? О, Убајна. Убајна. О, хоризонти, брат. Не, не се осеќам така, не ми е јако. Например, не станвам секој петок и да речам, уха, fuck yeah, денес може немат фудбал да играме, може времето не е сончево и тивко, ама ќе ме, брат, венава има е дупнам шест пати. Го немам тој, не знам, можда јас нешто сум, како да речам. Не си јанглаш. Е. Не си јанглаш, да. И ми вика, и боцка, ама боцкање, брат, ти викам, не шприц, хилта. Хилта. Она нешто, знаеш, гледаат дека реагираш, викаат, а не убо ти е? Абе, викам, продолжи само. И, знаеш, јас дека нова сум. Да, столчево да не. И ова, знаеш, сега почетник сум во муабетот. Гледа, сама се дупнала, да, да. Си викам, мами нешто. Не морам јас се да знам. Ти текве. Скопје имет пристап. Знаеш кој е? Мислам дека ги пуштат на психологија, на некакви курсои. Заш еднаш кај јас ко бев. Во спа центар ги пуштет прво. Сигурно. И седвам сега на столчено, се местам на сателитска некои канали што ги немаат и такво дале. И седвам и пред да ја ставит иглава, прво го стават и ми викаат, име и презиме. Во случај да не ти се слоши, ме разбираш, демек да ти го одвлечит вниманиево, за да не те болит или да не, зашто има луѓе што се плашат од игла. Реално. Што е имат, нормално, заш да. Не е. И ми викат, како се викаш? И јас почнав да се смеам, пошто веќе 27 пати имам даено. Прво се викав Томе. Првиот пат, ама не ме бенди са. Да. И Тогаш ми се подслоши и не ми го одвлече вниманието. Пробав со Никола да видам како ќе срцево. Е, Никола веќе И друго е. Никола, аха. А презиме, викам, чекај малце сега, да запримем, викам ово дека имам крводарител сум долго време. А, да, добро. И ко зеде да се Е, па ела, треси. тогаш самурајски ти влезе. Ко зеде вака да, ко зеде да се треси, јас мислев ќе ме дупни двоко. Разбираш? Вака, викам, абе, на те нале, викам, јас немам фрка. Абе, нова сум, викам, валјда не ти сум онај прв 001. Валјда нема невиност со мене да изгубиш. Абе, абе, ти слободно ичне. Од прва ако не излези, дупни пак, пробај. Дупни потака. Дупни дупка потака. Море хуманеј. Не само крв што дава, туку дава ти можности, братучедов. Гледај колку е. Луѓе, знаеш дека се бунет, демек не давам. Заш да не да? Шо знам шо прават со крвта? Па викам, валјда во зимница ја редет. Ја не знам, ја менват нафта за храна, е, бате, шо прават. Кармин прават со ова кој ќе му дадеш крв и добиват природно руменило и карминов е 700 евра. Ти од скапина и мојава крв ќе ја даде. Ако стајат од мојава крв, при толку катрани никотин во мене. Има да, муцето има да му испукат. Има да се собери прво. Ќе се нашминкат, херпес ќе излези. Фиксно. Така? И ќе се, вака прво ќе се собери и после ќе ја оцрни. И замисли да љубнит некого после тоа. Да љубнит. Ќе му мават на братучет, ќе му е, она, знаеш, ќе му повлечи. Леле, јако. Шо ќе прави? За разлика што кај нас, на пример, овде, јас секој пат им викам, ве сожалувам. Скопје исто ти, се испаѓат ко реклама, а правиме. Не, тоа зашто се државни, се двеве болници, така? Скопје ти го давет она сокче, не сокче, Кока-кола. Seven Days кроасан. Овдека кроасанчево, ако го најдеш црно, значи си А позитив. Ау! Чоколадче, Леле, ако што ти го значи, најдеш внатре. Што ти значи 27 пати давање крв? Јас, на пример, еве, немам даено, не од што сум клето, ете така, се случило. Да. Што не значи дека тој ќе продолжи во иднина. Да, да, може да даеш утре. Можам, да, или задутре. Не е битно, може. Абе, а банка има за донирање на млеч? Имат банка за друго. Банка За млеч. имат за Имат кај нас? За мрестење. Да, ош, лососот, Да. дур претат вака да го исцедиш да го тука во едно. Замрестиш. Во тегличе. Имат. Не знае. Имат и после не си одговорен за чедото таму некаде, што уствари ќе биде дел од тебе, ама некој ќе си го И уште една банка. Во Русија имало, наводно сега, па почна во врвца, пошто ги имала фактички првиве клетки од тебе, замисли. Ја замрзвет, не Има. знам колку се плаќа, така? Криопрезервација се вика. Са јас да ти кажам О, нешто, ба, зашто ба. и пат го имат кулче поминато два пати. Беше таму? Банка? Не бев јас, зедоја примероците децата кои се родиле А, да, бе, и се логика. паковат во едно такво со мраз и треба таму. Замисли. И го чувет на температура минус 700.000. 300 нешто или минус 700, не сум сигурен. Клеткава вака стои. Клеткава Ко седи, војничина стое. Клеткава седи вака, ко за на Инстаграм да. седи оваа. Во готовс. Криопрезервирана. Ама смрзната. Да, и после од тоа, ако не дај Боже нешто. Да. Замисли тоа колку е зап те заболи. Само земаш од па почнава, валјда се мачкаш, не знам што треба Да, да, направиш. се става. Да, братуче, точно така е. И то не во нешто стерилно, во некое панче што ќе ти е при рака, ставаш од тој малку масло од кантарија. Дали не е тоа И новитет? Камилица после ставаш. Дали не е тоа новитет? Новитет е, на пример, не знам, во Сибир, ако еш и уште вак ти замрзни, так ти паднит, таму може ко ти што ги принташ овие, братучет ги принташе со неговиот, значи 3D принтер. Е, така ќе ти испринтет со ДНК, со ова, со она, со тие крио Уше? презервација. А штрафче треба ставаш, не треба? И ќе ти речи, е, извини, заборав да те прашам, лево беше или десно ушето? Десно, лево ми треба, не Нема е проблем, врска, ќе со анду препринтаме ќе го пак. направиме. Да, миро Одма од него. инверт ќе му направиме Да, и да. тоа ќе му направит на ушево. Ако има таква машина, таков принтер, кај А нас се сакаш да пријавувам. ти слушат нормално или од демол да го направиме? Да ти слушат, да ти е по сентиш муабетов. Темплејто Например, Васка Илиева да би. Е, замисли, Блюп, така блюп, да блюп, можеш блюп, да блюп. си ги принташ ушиве и да ти се сменит комплетно она дојамов. Сликава. Например, не знам, ова неверницава твоја или мојава дур нешто таму, она металски пристап вид подома, Дур вика, нешто да, прави. Да. Се понашат ко на концертот Цепелин во Медисон Сквер Гарден, вака подома нешто. А ти слушаш се Зајачица со перница дека те мала. Да, и ти викат: Леле. „Дојди, дојди, љубов моја, се наде ти на те Одма на расплод да мислиш. Одма да мислиш на одма лососов да идат во плиткото. Ласичето да излезе вака и да направи. Ко вампир да излези. Да, од да, темница. Да. Е, то ми е исто мистерија, може го имаме правено муабет претходно. Темава со хемоглобин се наметна. Не ми јасно, брат, на пример, многу долго време ова дилема си ја поставувам. Хорори имаш гледано, секако, мислам. Дури не подпораснав. Зошто, Да. например, вампирон морал да се хранит со крв и немој да издржит. Мора тој, иначе Бесмртноста. Ама не, на пример, умрено е, шо мој да му се десит? Да, шо? Да. Мислам дека имам одговор на ова. Ајде повели. Ако не се храни со крв, не, чекај да Ќе го му е формулирам глупо во глава. животов. Ако се храни со млеч, ќе изгледат порка секој хорор филм што го гледаш. Не, добро, Зашто не е треба те битно. касни зајајца. Не е битно со шо, зошто мора да се хранит? Зошто е потребно од ко пукнало, ко умрело скроз и после преминало таму, потпишало со овај шо е извршителот, шо е таму, не, и вакво, и му ја дало душава под хипотека, И зошто сега ти мене објасни ми, значи тоа Мора да се храни. А, да. Ау. Имаш логичен одговор, јас не. Еве немам. Демек шо, ак не ја тој дента мој да умре. Мене ме интересираат како му гргоре црева, на ако е леле прегладна сум. Море, сега една сплина да Една шарска жива како би изел. О, блендирана. Сплина блендирана. А забиве? А забиве? Е, ајде де. Што? А, море за мој да те дупни. Да, заш и тој мора ќе треба да те сецни со жилета, пред 700 години жилет не постоеше. Не постоело и нема, иначе треба пример да те сецни ти во декантерче малце да да земи неколку примера. Аеризација, да се изврши тој процес на аеризација, нели? И така, иначе не, стварно не знам. Која логика е тоа? Која логика е? Демек, како не, тој, ау, секоја вечер по овие приказниве што се, Воџак. Што ги гледаш, у, ноќта тој му дојде. А, и секој пат напаѓат сама жена. Да, да. Некоја што е изгорена за пусто клецање. Тој вампирот ја зел, Да. ја однесел онде под скала и ја обесчестил. Ја каснал после па прво Да, клецање. Касната таа овдека од комарци што Да, таму. касни и оди сега Шинки. порасни. Оди порасни. А таја што му направи, го касна на Во Во текоматот. Во Америка и во Америка имаше некое злосторство, ја фатил девојка му, жена, не знам што беше, ја исцепил главата со секира и сабајлево ко Ау, колку софистицирани емисии гледаш, Сабајлево братуче. станвит, разбираш, и полицијава му вика, демек, што се десто, вика, не знам. А овдека, вака на ракава, Драпнат. Не, оние забиве првиве, првиов одгризок касајчево и после, разбираш, како демек, тука го имал каснато во сон или во некој занес, секирата ја исцепил на пола и после тоа има викнато психолог за да објаснит или психијатар, не знам, да објаснит дека тој него му дошол вистински нечистивиот. И преку него, пази, тој не го каснал физички, зашто не може да го касне. Пази, Психички психологов го не бе. каснал. Тоа ти викам, дека тој сам си ги испукал овдека, како се вика тоа е, капилариве. Капиларите. Да, капиларно, значи, го каснал. И го гледам и си викам, ова дали може за 100 долари да даат плюс во буџетов и да се направи малце поквалитетно. Приказнава, глумциве се глупи Не, секако. види сега. Па, Фала, брате, мили. фала што ни ја вреѓаш фелата. Фала ти, не. Ај не бе, Од ама рандом, претходната. фриленсери бе, еве. Гледај сега. Значи, мене не ми е јасно Респект. како точно него го одбрал овај гнасава. Ам со Како? долга коса, Заш, на наркоман. пример, нејзе не ја одбрал да му ископат очите, не. Изгледа него, знаеш, има дојдено и направил еци пеци пец, ти си мали зец, то нисам ја, е, оди га, на. На кастингов нејзе име драчено, ај мавни со секирава, и таа мава, да. не си ми ко за череп Не да можеш си, да не преполовиш. си, не Ај си. батулец. Немаш експресија доволно Да, да. некако. Ај, Ај, брат, ти ако сакаш земја, не, слободно на колешката. Умрена таму. Секако е на мрдната. кастингов. Се закастила. Откастена веќе. Закасната. Шо бреш, мила, леле, седен кастинг имавме оде во глата подвоено. Замисли. Интересни работи се тие. Да. Многу, многу. Значи 27 пати, еј. Да. Како, Не, како ја? 30, не, Е, сега не 20 сеќам, ги има точно во на Многу пати. на 10 пати добиваш некакви привилегии, на 20, 30 значка и на 500 те немат поќе. На 10 пати добиваш шанса да ти вратат тро. Ке ти рече, добро е, брат, во ред е, се докажа хуман човеку, ти благодариме. Јако е, а? Еднашка ми дојде исто еден таков братучет на медицински брат, Средба, ама братучет, братучет. од Влашка Мала беше изгледа батецов. И јас си легнав све, чекам да дојде некој да ме обслужит со игла и си лежам и ми дојде овде. Вака и ми викат, бате, ја исчезнав. Немаше крв за давање, ми викат, како си, брате? Ако не беше на игла човечево или На лош шпен игла. карактер, да, да. Крв си даваш? Викам, да. Еј, шубо. Знаеш колку мрничаво? Тоа беше хорор филм. Бо. И викам, да, да. А редовно си даваш? Викам, Абе, да, овде вака ми стои. Викам, да, да, а викам, сега сестрата ќе дојде. Не, нешто чекав во меѓувреме и реков, ај малце чисто да халуцинирав и тој да исчезна во мисливе како на америчкава серија и така и така, нереален беше. Заш овде ми дишеше. Овде. Јас така не се јам уплашено скоро никој пат. Можда еднаш. Можда еднаш. Ама, сега гледај, в болница да ти дојде некој таков батулец, а треба крв да даваш. Не е како, на пример, на пазарот што некој ти застане тоа и му речеш бе, бе. Мене најглупото што ми се имат случајно е бев со родител, цртичка, старател, цел ден, цел ден по болници, да се мафташ, оди ваму, оди таму, гужви, чува, познато ви е на сите. Влегвиш во интерно, таму имаат 500 души на метар квадратен, сите нервозни, сите со потреба побрзо. Секој сакат да влезит само да прашат. Докторов јака му душа, 500 пациенти, од кои што 70% се пиги овие апојве. А? Овие апојве пиги. А? И тоа трае. Мислам, не ги окривувам јас пациентите, сакам само опис на ситуацијава. Ние овде неутрално гледаме на работите. И брат, ој ме родителов проблеми нешто со шеќер и на цела мака ми викет оттаму од магацин: „Дечко, ќе можеш да ни поможиш да растовариме 20-тина пакети гликоза?“ Озбилно така. Жи ми една мајка, еј. На сета мака, викам, о универзуме. Зошто мене? Брате, јеби, ама понежно. Клај нешто да близгат работава, нешто лубрик. Значи, на сета мака, брат, еј. 20 пакети инфузија. Ти си похуман во ситуацијава од 20 пати крв да даваш. И шо да му речам, две жени стаени в магацин и таму шлепер за растоварање, брат. И шо му речам, не можам, не, ја нисам одавде. Да, да. Чиме се бавите, јао, нешто, шо да му речиш? Возачов со чечкаличе напред. Чекам да растоварам. Немаше возач, кој знае кај, возачот ојде друга тура, тој сокче да пие. Донесе тука гликозата, ојде цименто да растоварат, потака. Како? А? Дали не ти е? Го растоваривте барем? Како не? Брат, на сета мака. Браво. И седиш вака и она и не ти се вервит. И не ти се вервит едноставно. Седиш и не ти е јасно. Си викам, нешто реалити шоу да не е ова. Скриена камера, знаеш. Порано праеа такви, не бе, немат некој. Не се јави никој после тоа да рече, еј, насмеј се овде. Растовараш, ама се правиш као демек јако ти е во филмов и за секој случај, знаеш, да го кркаш. Разбираш? И гледам и, знаеш, очекувам сега после тректиов пакет некој ќе, онај ќе ми рече, ха-ха, гача! Да, да. Мафни на камерата, е, не, онде. Кај Жениве не работат овде. Не, да, нема врска. Статисти се, да, Статисти се. И пакетите празни се. Да, да, да. Не е ова гликоза, шампони се овие. Нема везе. Леле, човеку, еј. Да не ти се верви. Скривена камера. Не, немаше ништо така. Ништо такво. О, Може да е таа остаена, ама уште таму стои. И знаеш ко епизодава, ко недозавршена ми остана, си одам дома, некако се осеќаш празно во душичето. Некако така, знаеш. Леле. Ги мислеше жениве што прават секој ден. Ти знаеш дека тие секој ден растовараат по 20 пакети, него ти си имаш најдено денов да им го направиш. У денот го Четврток ќе биде погодив јас. за ден, за Да, нив тоа. денот го погодив и зато така се деси. Колку прејако. Приказни од Илјада и една ноќ. Илјада и една ноќ. Леле. Имам едно прашање за тебе. Ајде. Странец те наоѓат сред чаршија. Добро. И ти викат, кажи ми 10 факти, интересни факти за нашата земја, за Македонија. За Македонија, Да. 10 факти? Да, прво. Прво, во Охрид постојат 365 Знаев цркви. дека Охрид одма, Ама да, сега Охрид ме Да, најдви, за да. Да, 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 слободно, за Македонија рековме. Што сакаш? Прво. Тетовски граф, ево, ајде Еве со втор. да смениме. Имат најголема концентрација на протеин на милиметар квадратен. Ова не е потврдено со сигурност, ама што не е потврдено и да лажам, може да ми вервиш. Добро, ова е трето? Кај нас пешачкиве премини се направени намерно, еден поширок, еден потесен, заш имаме соработка со масоните, тоа е ко баркод кој ќе го гледаш одозгора. Сателитска? Сателитска и со секое поминување тие те скенират. Да. И ти поминвиш на пешачки и прават пип. И зато поубо поминви кај што немат пешачки. Од сега така ќе правам. И чак и да ме згази не важи тоа за тебе, за странецов важи, за да го застани, да го штави, да го наполниме буџетов. Мисли малку, море, работи за Македонија. Готово, за Македонија рековме. Тоа е четврто. Добро, колку требаше да набројам? Само уште шест. Ај пет и јас некако. Чекај, чекај, сега ми текни некој појак, појак. За Источна Македонија. За Источна Македонија, во битката на Беласица, 1902? Да. На здравје. Ево, вистина. Еве и Беласица викат на здравје, Коли. Леле, овдека промаја од Беласица ме фати. На битката на Беласица 29.000 очи му истајле. Плави? Плави, на кај зелени. Ама од кој ќе ги истајш ја менват бојата. Да, валјда. Да, и уште еден факт за Македонија. Ај, уште еден. Нема да влеземе во Европска Унија до четврток. И кој ќе те види вака збунето, зошто ми го кажуваш ова, ќе ти речи. Ќе му речам, на интересен факт. Затоа што ти треба да ја запознаеш нашата мила и сакана земја. Да. И вкупната површина на асфалтирани патишта е еднакво на два. Како бонус факт, интересен. Замисли си ја мернава единица. Ај сега ти да те видам. Јас? Макар што ти ми го имаш поставен, ми го постави прашањево и си поспремен од мене, не сум, немам правено ништо. Ми дојде само вака една слика, двајца мои колеги од работа, што ми беа, ќе се сетат на ова, дека Охрид Струга, пошто работевме во Струга, внатре во таксиво, делевме такси со една жена што е судија. Судивка не е, така? Грешам, прости ми. Судија е, ако е женски род е судија. Пошто е професија. Да, ама како се осеќа таја, не знам сега, се сменаја времињава. Зашто ако е глумица, тоа ова треба да е глумец. Така. Дипломиран актер се викат, ама дипломирана актерка. Не знам кој како што си се осеќаат, зашто. И знаеш што рече женава? Може ти да е судив. Некој не знам. Ам не знаеш, брат, сега опцииве се зголемени пута три. Разбираш? Може да е судија, судивка, судив, судивче, некој така се осеќа. Може да е само пом. Полово неопределено и за таа професија се нарекла трансджендер. И женава, кој рече дека е судија, викам, еј, никој пат не се имав сретнато со судија, со оние црнине, па устари тоа беше Франција, де, добро, како и да е, ама И Англија. И Англија, да, со, си викам, сакав да ја прашам како ќе го препознаеш злосторников или шо, како изгледа, ме интересираше, никој пат не сум осудуван и сакав само да го доловиме. А би сакал, кој што те гледам. Па, пошто не ми долови ништо, ќе впукам некој Opel Omega, ќе најдам, му скршам стакло, но кој ќе дојде, тој ќе го избодам за кршење стакло, на суд не се јави. Не. Ама мора да има тензија, со пенкало ќе го избодам за да е побизарно ова, за да мора барем 3 години затвор да. Те гледам, имаш планови за животов. Продолжи, да. Некој сака пасош да истај бугарски за да заминит. Ти гледај кој планови во детали. Браво, братучет. Леле, ќе излезам со документарка за затвориве кај нас море. Има некој за затвор праено? Нема никој. Јас ќе видам прв. Браво, братучет. И? Да. Судивкава, судив ова. И рече, не провоцирам ништо, ова е само реално како што го кажувам. Вика, денеска ми дојде еден човек, една странка го викет. О, странка, да, клиент. Со пиштол и ми рече во судов, внатре. Викат, обезбедување во не знам што направи, дојде само и рече, можам да го регистрирам? И он му викат, абе, прво викат се потресовме, зашо човеков го знаеме дека е малу ојден с мајсторис, ама дека ќе донеси пиштол внатре во судов, не е на технички поминат. Не е поминат. Не, имат премногу издувни гасови внатрешно. Чади, емисииве што ги испуштат се отровни. И му викат, можеме да го регистрираме? И ова викаат, прво како можеш да влезеш со пиштол? И тоа е окей, како на пример да ти речам за пенкало, ај Коле, можеме да го истфарбаме ова? Да, Ти брат, речеш ама да. со пенкалово можеш да ми се потпишиш, а со ова другово можеш Можам да се потпишам со Ма да ми се пиштолот. потпишиш, ама треба да се потрудиш. Да, да, Да. ти ќе се мрдаш. Пиксел по пиксел. Дури бегаш ќе пробам да Ти денса јас Да. само И ќе речам, на пример, на странецов ќе му се обратам и ќе му речам, судството кај нас работи, од 8 до 16 да, така, часа. така. Добро. Замисли. Тоа е еден факт. О, сега втор, не знам. А, Не бе, чекај. Шанкуре, мислеше лесно Не е. бе, сега пак за Стружани ви имам уште едно, дека автошколиве таму не функционираат. Или имаме посебни правила ние кои ќе ги учат кандидативе. Му викаат на кандидатов, влези в кола, запали ја, тоа му го покажува, да се врти на клуч, гаста в крај и пробај да фатниш. Толку. А, да, тоа е тренингов. А вежбава се вика промарши го пешакот. Да, да. Одиме, ако Дали не го промаршиш, добро. Добро, имате значи еден се случува. Секој има право да сгреши. Да, да. Да. А за да го потврдам ова нешто, имат возрастна личност, повозрасна од некоја реална граница, да речеме, ако е тоа 80, ова има 110. Повозрасна И од чајков некоја реална граница. Да. Која е таја За возач, за возач. А, добро. До 63, нели, после на 3 месеци да те проверат дали ти чука срцево и така дале. Да, да, да. И знаеш како мислам Дали дека имаш стариов почви да хемоглобин? возит, влегвит во колава или го остават некој со помош, нели? Го остават, ја палит колава и се потпират на воланов. И ако фатни нешто, еднашка не возеше, кој ќе го видам следен пат за Струга, не му викам да си жив и здрав, ќе пропешачам. Ако е 14 километри, ќе стигнам, Е, не се нека е, брзам за негиде. Е, нека е, Вака, е, 2 сати. Се потпират на воланов, гледат до некои 2-30 метри пред него, што реално не е некоја закана, ама е мала кој ќе вози 140. Да, да, секако. Прва ја стават петта и продолжи. Не, не е закана ти ако не си во колата, иначе закана е. Ама вака мируват назад седе вака пикнат, седум души не пикна во количево и си викам, абе никој да му провери пулс барем да не. Не, брат, него не треба да му даваш пари за да те вози. Треба пари да му даваш за да не вози. Да. Да му речеш, колку ти кошта до Струга и назад денеска? 300 денари. Еве ти, молим те, одмори. Да. Е, И одмори. инхалирај денеска. Одмори, дома. одмори. Дупни ја гумата, нешто измисли, пример. Колку е нова гума? 1500. Еве ти 1500. Е, Да, да, да. Леле, не, не можам. Кога ќе слушнам 1500, одма ми да ти Да, да. импулсивно да ти ја избушам гумава. А саксијава ова колку? 1500. Аха. Да му ја турниш од насталажа. Прејако. Да. Седми факт? Осми. Е, извини, стално кога ќе одам во Скопје, она напишано по простори, по гаражи, не паркирај, бушам гуми. На никој не му има текнато комшијата да напиши, паркирај, лепам гуми. Пари ќе направи. Леле, како добро. Гледај колку е добро, кој бизнис модел е. Не паркирај, бушам гуми. Во викат паркирај, лепам гуми. Паркирај Ќе кај се комшијава, да, да. префатиме. Леле. Ха? Прејако. Ова бизнис идеја на Бил Гейтс да му ја кажеш, одма ќе ти инвестира. Овај, о, ќе насели во една населба Скопјани и Дупачи на другава. Дупачи, да. Дупачи. И еден дупач од оваа страна, еден лепач од оваа страна. Дупи лепи, дупи лепи, одмори. Вака, Да, овде. нека си Нека крчкат, нека како, се како мести. се, да. И таму на некој самит ќе се соберат, не знам, Илон Маск, Џеф Безос, некој од овие што се што Не од стануваат оние, од овие. За добро утро, вака што прават нешто. И ќе го прашат на ове, вие со братов како се збогативте, кој е вашиот бизнис модел? Ќе рече, многу едноставно, секој си го знаеше својот дел. А, ние лепевме. И едноставно денот беше дупи лепи, дупи лепи. И еве се милиони. И еве се, Овде. да, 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 дупи лепи, Да, дупи столчево лепи. иначе од пари ми е направено, го офарбавме да не е срамота само. После немаше смисла, метро отворија во градот и слава паркира. Се кршеа ножови многу. Да, дупи лепи, дупи лепи. Добро, три факти ми кажа до сега. Да. Ајде понатаму. Друг факт? Аха. Друг факт? За Македонија. Да. Друг факт дека Охрид Скопје патов е љубовен пат. О! Како да бенди сви. Леле, ова е, ова овдека ќе имат некој муабет. И за материјал си го спремам. Не, не, ова Ако сакат некој да си го чуете, а си дојте, левел, е. Гледај зошто. Јас барем така го доживувам. Посебно од Охрид кој ќе трниш на кај Скопје. Зашто уште си на почеток сега со саканава, така? Добро. Ништо не ти сметат. Железничка дојте, а железничка не играт флипери, играт русинки. Можеш да Ау. Така. Значи, има дупки по патов, ама тебе не ти е битно. Тоа што викам, можеш да одиш на железничка, значи со свест е кул, со свест е окей. Да, на почеток се Ја е фаќаш ти розево. ова русинкава, таа е Се окей, е со тоа сака да види романтично. до кај си гнасен, Ја знаеш? возиш цурава, пенџерево не ти дихтоват, не се затварат, Не, та ти, фарка. ти се нервираш, си викаш, леле, Аха. Извини, мојата кола беше на механичар, мен вев дихтон Да, и да. ми остана таму, морав да ја земам од татко ми, знаеш, малце по онало. Тат вика, ма не, баш е супер, косата. Ако сум тазе капена, Да. вака веќе Ако се свиткала од промаја. Фацијали си имам добиено веќе, фацава ми е како Не, мрка. Вака ти кад она ко Шварценегер во неуба фаза ти се понаша, като уживај, баш ми се Окей. лелеави, ми се лепршави косата. Се е розево на почетокот. Како застанви, се исправуваат. А, што? Е, сега, и почвиш да си негде кај како му иде. Пред Кичево, Добро. така, то ти е негде, веќе почвите да завземате со твојава. Да, веќе сте во врска едно Во ова, 40 да, минути. Да, за рака се држите. Ојте, и не ти е срам да се... Е, кога ќе почне стража, Род трипов е. по оние, аха, Да. затоа рековме, љубовен пат е Охрид Комуна е Скопје. за јасит. За, е, таму, О. тоа значи дека некој од Струга и се пуштал. Да. О, комуна е за јаси, тука Да, негде. да, да, тука И така сега, повлекли. Ако, што викаат, како препреките во животот со партнерот можеш да ги поминиш, ако ја качиш стража, посет надолу ќе оди кон Избрдо, демек. Но, Така. Демек, то ти се првите, не знам, Мајка ти ме вреѓаат, Да, не да, да. сакам Првите 300 снао да ме викаат. Да, не можам јас овде, не сум дојдена комат да сучам. Да, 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 да. Не можам јас овде комат Татко ти да пенџерено сучам. него има направено Не се можам јас фати. овде завеси да штиркам. Орелски крилја, дајте ми. Не перам на 60, перам на 40. Нокти да ми направит магде нокти ефтино. Така, и ако го помините тоа, на мекица, ако ќе застаните горе, тогаш мислам, веќе автопатов кој ќе слези стража, стража, ти е првороденче, веќе ти е рам. мекици. Да. И Значи- прва патарина кој ќе стигнете, негде, значи, отприлика иде срцев удар таа година негде. Мозочен, да се послогираш да, малце. Да се смени. И сега до следнава патарина веќе сте покул. Мајка ти не ми викаше така ко ти шо ми викаш. Злато, мама веќе ојде во вечните ловишта, Ловишта, сега да. срни и елени храни И, таму. чекај, првине две патарини се поевтини, тие се 30, овие се 40. Зависи од ако оиш према Скопје. Не, не, Охрид да, Скопје, Охрид да, Скопје се да. одржиме. Тие се Така си е. 40 првини. Така, тие се 30. Е, тие се 30, значи тоа што ојте се да земате од на плави картони. Така, земате све. Леле патешествие во како го имате ама, смислено. Да, и не, ова е сега. И како се, и овие поскапи е веќе првава 40 денари што е веќе си стина Тоа правиме е муабе. стент веќе. Тоа е стент со далинско со Bluetooth. Необичен со плави картони. Четвртава патарина, она најтесна, на ако успеш да ја поминеш, имаш уште 2-3 месеци живот. Да. Дури го завршиш последна Да. патарина до Скопје. Едва и чекаш Значи, да по стигнеш. логикава твоја, Ѓорче Петров е рај. Да, О, да, да. бо, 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 бо. За влае да не правиме муабет, тоа веќе го. Е, ако стигнете Чаир, тука веќе мирисат на развод. Мирисат и на дунери, до душа. Ама окей. Тоа е тоа. Крузате низ Скопје, Не, така. Љубовен пат. Охрид Скопје. Ова ќе го љубовен- правам материјал. Ајде да Да си видиме. дојте, да, да. Ај сега да видиме Прејако, сега со прејако. очекување и кој, ме, кај Кичево застана, бе, Сега, браче. Бе, материјалов ботун ти застана, леле. Ти скува Ми се ботун. дупна гума, да, некоја, Нешто. некоја дупна, сега треба на лепење доам. Да. Тоа ми беше најфасцинантна поука од детството, стално се сеќавам, родителот цртичка старател ќе ми речеше: "Не вози го точакот, заш ќе одупниш." Гледај која логика е. Ми имаше стандард море тогаш, братучет. Кој ќе се речеше нешто, знаеш дека мајко му. Стварно така. Кој ќе земи вози го стандардов. Ама дури толку имаат филозофија што него ни перцепираш така. Суптилна филозофија. Не вози го точаков, заш ќе одупниш. Заш ти ако не го возиш, шанса нема да одупниш. Да. Друг може да одупни. Ама треба го вози. Кај што рече стандард. Кој ќе земиш, порано барем јас се сеќавам, оние на одмор кој ќе земиш агроплод, речи го кремче, и го делите ти белово, овој црново, Да, и знаеш дека е кремче. Сега овие некако ко на маргарин мавет многу новиве. Ко на маргарин кристал. И после со јазиков можеш да намачкаш кифле, вака, е, сусам јајце и окей. Кифле да намачкаш. Леле, еј. Толку имат. Да не правам антиреклама, се деси, олко парчево. То не беше парче, то беше торта. Ама не, брат, тогаш имаше две варијанти. Не, не. Или е Нутела, што ти ја има Не, бе. донесено тетка ти од Германија. Да, да. Пошле на, не знам, 20 години од брак да прослават или нешто и ти донесла и ја чуваш за некоја дешавка кој ќе имат. За нешто ептен, ептен, да намачкате. Пресреќен и да си речиш, е, сега има си ја отворам Нутелава. И да, то олкаво, на промоција му го дале во супермаркет. Со пенкало. Да. И нема врска, и така и се конзумира. И готово. Значи, или такво беше, или беше таково. Ти агроплод, нешто. Агроплод. Агроплод. Ама било стандард. Кремче, со верверица. Да, да. Со верверица. Кремче, кој ќе го фатиш, со верверица. Го мачкаш, лепчево го дупвит, разбираш? Треба стоплиш малу за да намачкаш. И лајче стаено за зелено. Она зелено лајче и со лајчево од кој ќе го завршиш кремчето. Ти можеше после тоа плоча да фрлите. Значи до тој не до да го ѕвака, да одзвака, да омљака. Пластика, ко сега чаша купвиш пластична, знаеш дека е 147 пати рециклирано. Да. То немат ни п од пластика во Горено, дупено. Гледаш секоја трета чаша, ноџе од кукле вака стрчит некое или не знам, семеринк од Фичо. Не знам, нешто да. Стрчи. Добро, во Кина немаат Фичо, ама е, на пример, да успат негде, да, Турција. Не, сета пластика од светов овој таму и можеш да најдеш буквално, не знам, старата лична карта, нешто. Појма немам. И да се чашава ко за тебе правена. И ја гледаш, оп, со адреса, со матичен. А то Бубањов не достопил како што требело таму и како се погоди. Знаеш, ти да речеш гледам Супер Бинго некако наеднаш. Е так, а овие лајчево ти кој ќе го видеше, да ти се скрши вака на пола. Требаше стварно да се потрудиш и да ја мразиш, и да ја мразиш татковината. На кој ќе му се скршеше лајчето, на Голи оток одеше. Тој беше предавник на татковината. На заедницата. Не, се растеков, човек. Зато братство единство. Зато братство. Ти кремче, јас лајче. Ќе си го делиме. Дупи лепи, дупи лепи. Дупи лепи, дупи лепи. Така се живеет, море. Кремче, а не само јас ќе ти ги издупам гумите, ти после што сакаш прави. Да. Комшијава ништо и сите само дупат, никој не лепи. Сакам да кажам, немат обрт. Да ми ја залепиш гумава, не гледам бе, не гледам, Ами како не, онај ќе ти ја А знаеш да дупиш, гледаш кој ќе треба да дупиш. А, да, а за дупење убо ти е, а за лепење не ти е убо. Абе, јас ти паркирам, море, не за друго. Да се заимате со комшијата. Намерно ја остаив колава, дури не е ни моја, од другар ја зедов, ја остаив за намерно малу од малу да ви текни да се заимате. Придонес. А не само дупи, дупи. За дупење олкав, за лепење никаде. За лепење не гледам. Лепак немаш капка потрошено во животов. Зато држава немаме, да му речиш на некој. Да му се паркираш пред врата и да му речеш: "Абе, мафни ја колата, од тука ќе ти ја издупам." Е, зато држава немаме. И ќе се збуни тоа цело. Шо? Зато држава немаме. Дебата тука, малска дебата за прашање, со се. Е, од вакви. Шахов се врти од напако, мапа се прави на муабетов. Од вакви како вас. Структура му се дава. Зато немаме датум за преговори, името ни го смена. Е, од ваков. Овако. Само за пусто дупење, што мисли. Гуми праиме муабет, чисто да не Излези комшивкава, кој дупит? Низ пенџерче со витлери, уште. Кој дупит? Од четврти. Не, тоа речи да се развикат од таму по Бањарка. Мафни ја колата, дупам. И таа од таму. Ами како не си дупел? Остаја, дечко, само овој не дупит. Да си ми паркираш слободно. Слободно паркирај се, сврши си работа, ич, не слушај го. До сега да дупеше малава. Зградава наша ќе беше. Ќе цутеше малава. Немате. Тоа е, сакам да кажам, некако многу се затворија луѓево. Да. Тоа е. Следен факт, уште два ми борџиш. Хај! Не бе. Ема четири се, матулец. Ти рече пет или шест. Што да ти прам? Што да ти прам? Јас ќе ти поможам. Рок на траење Нема. на просечна пломба во Македонија, колку е? Пломба. 2 години. За зап. Рок на траење. 2 години. Две. Дали си сигурен? Од поевтинини. Колку гриза имаш шанса? Не те бенди се, не ти е инспиративен фактор. Ами ти ги наметна, море. Ако, че, ајде, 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 како? Ха, влезе во кондиција, братучет. Леле, сега ќе направи Колку гриза? Екструзија. Да, бе, Да. па во шо мерите, еве, ти со машинство се занимаваш? Аха, е па во гарантниов лист на во гарантниов лист на пломбава има, така јаш пченка, имаш 700 касој. 700 каса. Она е препечена. Да. Ако јаш кроасан, ќе ти речет, а внатре со еврокрем или без? А, смоки, на пример, десетина илјади ќе има. Добро. Значи, треба и топиш на јазиков овде. Да. Добро, како се пресметвит, на пример, врз основа на што се создават гаранција за некој производ? Ти се разбираш поиќе во тие работи. Викаш еден што ќе јај. Сигурно не е од ѓутуре. Не, еден викаш што ќе јај. Сигурно не седет вака тие инженерите и пример, не знам, купвиш, не знам, појма неам шо, фен, ево, да речиме, во ред е. Да, да. Мислам, извини со примеров, ама Не, бе, не, ти извини. Да, извинето, готово. Обострано. Фен. Не, не, чекај за ова да ти кажам. Како ќе ги тестират пломбиве. Еден ќе овикнет, ќе џвакат неколку дена се јаде убо, за дневница, ќе џвакат пченка. Добро. Тие ќе речат однапред, што мислиш ти? Ами што знам, 700 пати. Ај, брате, 2 кила, 5 кила, она ќе му даат пиво, некој филм, терај ти, ти ќе топиш смоки, на пример, месец дена, тоа е. И друг некој, не, на пример, ќе му даат, што, колбаси да јајт. Или, не, не. Ако не му падни пломбата, ќе му рикни срцето. Не е битно. Негде кај ќе избиет. Не е битно. Да. Бо, уживај, пак. Да. И вака ќе зини и овој ќе рече, ту, мајку му море, издржа пломбата. Тука стигвиме до една многу кратка на страница што сакам да му ја кажам, дека следен пат некој со мастика кој ќе ми зборви, вака ќе ми прави, аха, ням, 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 ням. Аха, ням, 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 ням. Ќе го избодам. Сакат, на пример, то многу ме фрустрират, мислам, секој го фрустрират, осем тој што џвакат со мастика и збори. Ням, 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 да, да, ням, ням, ням. И са, Добро, да, ти кој ќе жвакаш мастика, некој ако те прашат, на пример, "Excuse me, where do I go to see the lake?" И ти шо, а, ја, There. А, браво. Леле. Или вака ќе направи, "Excuse me, where can I find the lake?" И само прави само, "Go this way and then," и готово, така. Да. Тоа е моментот, гледаш братучет спремен на све. Џедај. Повраток џедаја. Џедај, чекоштински џедај. Чекоштински џедај, леле. Амблем ќе ставам овдека, не знам што ќе имат, па уште немаме знаме, немаме на општинава. Канализација прешкртана. Или нешто, не знам. Струја, ама испрекината. Да, да. Тоа можеме да го забележиме по неонките што светат кај нас, односно не светат. Прекрасно. Има улично осветлување, да, си трепка тоа, штедиме ние. Имат улично осветлување. Напати светит, напати гаси. Имате улично осветлување? Да. Светулки имаме пуштено. Да. И ако сакаш да стигнеш, фати си Да, една. ќе направиме овдека во Чекоштинава ќе си направиме, речи го, на традиција дека ние Нова година ја почвиме од јуни месец, на пример, пошто гледаш уличниве светулки наши си украсвиме од тогаш. Да дојдете, ние за ова Бое. духов на Нова година го имат од јули. Ако е Ево, топло, Скопје, на пример, тендери потрошија, ќе требаја да потрошат 240.000 евра за да е украсено така, да е убо. Да е Финичко. многу убо. За 240.000 евра, брат, ако не е убо, ќе би многу неубо. Би било многу неубо, мислам. Мора да е убо. Уште еден факт ми борџиш. Еј, аја. Аха, сега готово. Те начекав. Дај за град некој, може за град. Можит. Ајде за факт за Крушево. За Крушево? Таму го имаме споменикот на Мојте дојте да го видите. Сега не сакам да ти откривам. Ама на странецов, бе, море, на Да, ама странецов. затоа му се обраќам. Не сакам Ама да ти откривам. Забораваше многу битен детал во муабетиве. Странец кој ќе дојдит, одма сме сите со Полајт. малце поентузијазам, разбираш? Кој ќе не е странецов тука, може да правиме: „Не, бе, на времето беше вака, на времето беше така, сега ништо, бе, види, не. Види ги, бе, фасада не остана, све со стиропор направија, све, луѓе се изолираја, се изолираја.“ И, на пример, ќе речите: „Е, ова ми е другарче од на факултет, од Англија е дојден, на пример.“ И одма: „О, interesting“, одма гледа ентузијазам, демек. Дали знаеш Лондон кај е? Да, Дали си биден таму? Преубо, имам видено слики. Да, и нешто ќе го прашаш за на Евровизија лани вие бевте трети. Манчестер, тепавте, тепавте. Да, да ви го еба мамето, пошто за гол ме скинавте Мене, 3000 знаеш што арки. ми е еден од најаките факти? Што на просечен човек од Македонија, просечен човек од Македонија верви дека ние, ако победиме на Евровизија, ќе влеземе во Европска унија. Не знам зошто ни е, на пример, толку многу битна таа работа, да победиш на Евровизија. Битно ти е тебе? Мене Лично многу не. ми е битно. Ама имат малце она кој ќе знаеш дека се наши, на пример, таа Влашка Мала живеи и сега е негде во Шведска, таму се прави. О, одма ти е подруго. Одма, Одма газела викаш, на црвен тепих и ги бациш после патичињата, таму си викаш како е, море. Можите во Мала напоминала комбинација влечка папуча, Да. нешто. За два дена ќе траи секако, за медената земја Влечка во Холивуд папуча, стигна. Тоа ми е како, така? Тоа ми е скоро како трилече. Влечка папуча. Како, на пример, симит погача ми е тоа отприлика некако комбинација. Знаеш дека во Малава се шеткарала така со витлери, она, знаеш, лабаво кој ќе излезиш, ама таму веќе момичево успеа. Да. Успеа и рече: „We love you all, we love you.“ И Како одма се викаше подруго една беше. наша сега кај што рече некој срциња нешто праеше, ја раскина ја после тоа. Дали се сеќаваш? Јас сум теререререр, срциња некој, Дубравка Да. Имаше. Силјановска, како било? Дубравка Силјановска. Македонија. Ако не, јас не знам дали избодеа овдека. Немат, брат, толку многу дешавки малце. имат кај нас што веќе не можеш да ги пратиш. Не може. Толку многу Не може. се случуваат работи. 2 милиона народ, 2 милиона народ во Кина, на пример, странецов, да речеме дека е кинез, да му речеш: „Абе, в комши како е?“ Убо е. Убо. Еве, со Стабилно. колава возам до кај комшија на 3,5 сати, Стабилно. две патарини имат, а тој онде Вчера се живее. видовме со пола моја генерација в лифт. Да, се видовме. 20 години матура в лифт ги направивме. Спонтано. Да. Се погоди. И да го прашаш. Сите бевме од на 152 спрат до на четврти. Ако му ги кажеш 10 факти на странецов, да речеме ќе е кинез вака со малу тензија овде, а го прашаш после тоа ќе ти рече thank you, thank you, ќе се замени. На деветиот факт ти да му речеш: „Абе, а кај работиш ти?“ и пошто 80% од нив валјда се во фабрика за пластика, да му извеш лајче едно вакво од оние, Од овие ќе сочуваш од, бивша да, Југославија. И намораш, еве, те, ти да, кај устари, не можеш да оджвакаш, мора од џеб да го На истеш. маса вака. И да му речеш, ај ова да го однесеш, да ми направиш копии и да даш пак. А? Еднаш, знаеш што ми се случи така она комбинација со странец, требаше, возиме еден сокајче од Данска беше дојден. И многу така мистично, се му беше мистично. А сокајче во помин, биш по плажи на она мљубаништа, ваму таму. И тој застана вака, не баре во Импресиониран. поетски занес. Леле. Разбираш, демек. И му викаме, Па го грицкат, "Is everything okay?" Викат, "I can feel the energy here." Шо energy, море, пикни се под чадор, сончаница ќе то тепат. Да, да, имат енергија од пентава, пошто турка. Потенцијално се вика, ој, тамане. Тој застанат вака, а ова не да брчит, инсистират. Вака, бре. Пентава му викат, море глуп, застани под сенка. Разбираш? Од ке тоа тепат сончаница, ке дехидрираш, ке цвичиш вечер, цела вечер со јогурт ке те мачке. А јас ќе зарибам. Да, да. И вака му пред. Леле, тако е, там, еден И тој вака што стои застанат цело време. вака, знаеш, во поетски занес и само туку од нигде никаде праша: "Where is the deepest point of the lake?" Кај била најдлабоката? Онде. Себе, и ние бреме. Пробиш, лижвиш, ветарот Да, кај дува. да, да, момент. There. Where is the... И тој, yes. Пробај се. А, демек, одма подруго е. Да, да. Одма подруго е, да. Си повлекви. И десети факт, сега ми текна, О. ќе му речам, ова е многу битен факт. Ќе му речам, со Бугарија сме еден сат разлика. О, бобо, кој факт е тоа? И да не јавиш таму. А? But why? Сега ти кажав. Зашто време помина? Тој еден сат сега што го уживаш овде. Таму веќе е. Готово. По... Тој да. сат веќе го немаш. Сат губиш. Или никад. О, бобо, каква епизода, братуче. Кузничо излезе од муабетиве, не знам. Ќе видиме во Ќе видиме. коментари. Да. О, Ќе ни бобо, пишат се коментари. растуривме со факти од крводарителство до, не знам, лајчето за Еврокрем, до the deepest point of the lake. Требите ергономија, ергономија рече дека Со е зборот. термини веќе мислам баратаме, следниот пат јас речник ќе донесам. Кај што ќе се отвори Леле, за тоа ќе браво. правиме муабет. Договорени? Дил. Следна Одлично. епизодица. Ама не на турски, македонски да Не знам сега не каков, разбирам. каков што ќе најдам по дома сега, не ќе одам речник специјално за Ај, подкастов. Фенфере што значи? Фенфере? Да. Тому е прв брачет на Пемпере. Аха. Ама е пофеминизирано. И затоа е фенфере. Да, заш пемпере многу арогантно му звучи. А то пемпере е ко да, знаеш, да го земиш при рака. Прво што ти е, на пример, не знам, ќе најш, ќе поминит овдека лебарка ќе поминит, да не опериш со раце, да не се валкаш, ќе земиш со првото пемпере што ти е при рака. А фенфере се користи за посебни прилики. Да, да ја погалиш. На пример, букет цвеќа ќе и даеш на саканата, Мед? пред да ојте на патешествие Охрид, Скопје вија Кичево, ќе речиш овој момент нека остане во вечноста. И во букетчево долу покрај, како се викат, лента украсна се, Да. стои ти едно фенфере. И го даваш и ондека после подмолji викаш сега можеш да ставиш втора. Да, смени во втора. Да, и така речит. Во животов ми се случувало да добијам букет цвеќе, да добијам внимание, некој да напиши поезија за мене, да ми ја пуштет омилената песна на радио точно во моментот кога ќе си мислам на спокојството и на љубовта. Ама да добијам покрај букет цвеќе и фенфере, а да немам ни појма што значи тоа. Во живот ми се нема десено. Братуче, ти благодарам за оваа фасцинантна епизода, во која што ни јас самиот не знам во кој правец тераше, но битно е дека се движиме. Да, да. Како се викат, кој ќе движи нешто, ама народски. Ојт. У, мајку му, немаше да ми текне. Како се викат, кој ќе движи нешто, ама народски. У, мајку му. Ојт. Братуче, ти благодарам. Нитро цвај. 12-та епизода. Со господин Братучет. Да.